вечер. Следите уште едно издание на емисијата Live Cover, издание во кое мој вечерашен гостин ќе биде едно младо момче кое што доаѓа од исти бања. Тоа е Никола Илиев. Никола, добро вечер. Добро вечер, Илија. Никола, најпрво прашање до тебе, од каде љубовта кон музиката? Јас потекнув од музичка фамилија. Мојот прадел свирал гајда, така продолжил па и татко ми, кој што свирал хармоника, па потоа гитара, бас гитара. И сега дојде време и мене и јас да почнам да свирам. Колку години си? Јас сум 18 години, јас свирам 4 години активно гитара. Предходно? Предходно јас бев како вас фудбалер. Рома, бидејќи спортот не е толку перспективен, а имав и голема повреда, така да се преминав кон музиката. А пред да свириш гитара, дали свириш на некој друг инструмент, кога почна да свириш? Шесто одление учествував во оркестарот во основното училиште, свирев тамбура, но чисто од час на час така. Аматерски, така? Да, да, аматерски. И потоа се префрли на гитарата, така? Да, потоа осмо одделение, настапував на јуниорска Евровизија, имам напишано песна и чисто однака случајно, со татко ми, не напишавме песната, настапував и од тогаш се зголеми таа голема, огромна љубов кон музиката, па се до денес. Така. Вечерва се договоривме, ќе отсвириш неколку композиции, дел од тие си и твој, ќе има можност да гледачите и слушателите да ги слушнат. Меѓутоа, најпрво одиме со една преработка на една тема од Архангел, значи тоа е македонски бенд, тема која датира од 91-та година, од нивниот прв албум и која носи наслов Сенище. Меѓутоа, вечерва во твој аранжман, така? Да, да, балада. Така, во еден потивок аранжман и ќе слушнеме Сенище во изведба на Никола Илиев. Сам, сам,
Никола спомена дека си 18 години. Каде учиш? Јас учам во домот Сергеј Михайлов. Значи во средното музичко училиште во Штипот. Да, да, во класата на Дејан Лазаревски. Тој ми е професор гитара и еве еден поздрав до него. Поздрав до него. Инаку, значи спомена дека учиш гитара, значи да. Одиш на надпревари по класична музика. Да, да, минатиот месец бев во Скопје на државниот надпревар, зедов прва награда во Македонија така. Имам моено претходно, лани имам моено надпревариство, така земов прва. Значи свириш класична гитара, така? Да, дали има разлика од свирењето класична гитара со поп-рок тим? Па да, има доста разлика, бидејќи ние употребуваме, не свириме со трзалка, туку свириме со ногти. И специфичен начин на свирење е тоа. Да, да, специфичен начин и тоа има доста многу работа, се почеток од самата техника, самиот тон, додека го обрзиш, се совлада, да. Сето тоа и тоа веќе 4 години го работам и знам дека цел живот ќе го работам. Току го уживаш во тоа? Да, да, тоа е нешто во кое што секој ден поминувам барем 3-4 сата. Значи доста вложуваш во тоа? Да, да, пред се за лично задоволство. Одлично, бидејќи уживаш во тоа, тоа е супер. И сега следува и следната композиција. Тоа е тема од се популарниот Паоло Нутини, доста популарен во последните 5-6 години, со неговата тема која што носи наслов Jenny Don't We Hasty. Може да ја слушнеме. Никола спомена дека имаш и авторски композиции, дека си настапувал и на детската Евровизија. Да. Како се викаше таа песна? Песната за која што настапував на Јуниорска Евровизија за твоите очи. Имав помош околу текстот, околу музиката, секој кој аз бев 8 одделение, што може и да твојот татко исто така музичар? Да, татко, мојот татко и Борче Димитров, може би го знаете. Значи, ќе слушнеме денес две твои авторски композиции, ќе слушнеме и таа композиција за твоите очи, меѓутоа нешто подоцна. Сега да. Следува една друга тема која што се вика Врати се, нешто повеќе за таа композиција. Таа песна настана сосема случајно. Секоја песна настанува од некоја случка, барам така јас гледам. Инспирација. Да. Пишувам песни со тоа што ми се имам интересни случувања во мојот живот
И така, съвсем случайно настана самата тази песна. Дали е любовна тематиката? Па да, все пак се зборува за двайца млади, които животът им е прекрасен, но все пак самият край ги натърват и да се раздават. Така, айде да я слушнем и да видим как ги звучи това. Айде. Дали настапваш някъде? И со кой настапваш? Аз настапвам, имам бенд от Щип, се нарекуваме Vinyl Basement и настапваме в околината овде в Щип, в други градови, но все пак настапвам и сам, бидейки аз живеям в Истибаня всеки виници и сега е доста е пат, за да се патува, за да свираме негде заедно, па така настапвам в околните градови, в Виница, Кочани, Делчево, Каменица, Македонска Каменица. И како е прифатена музиката, която ще я презентираш? И аз, како и вас сега, ние имаме много, доста различен стил на музика, която ще свириме. Затова негде е прифатена, негде не. Това ги имаме на някои овации, кои ще се неприятни, но все пак знаеме дека сега това е бизнес. Дека може да се сбориме за това. Како реагира публиката на твоите песни? Оние, кои ще доаѓат да те слушат. Да, към мен... Дали има позитивни реакции? Па има позитивни реакции. Към мен обично доаѓат по нежната популация. Секако е... Свириш повеќе балади, така? Да, аз повеќе балади свирам и... Само со твојата гитара. Да, бидејќи, мислам дека со една гитара не може да се долови толку многу и да направиш некоја одлична забава. Туку можеш само на некој начин да ги допреш. Нив, до нивите срца со некои одредени песни. Меѓутоа сега, за сега позитивни реакции от... Да. Имало и некои незгодни случаи, но все пак тоа се заборава. Тоа е дел от да. Самата, от самиот музички бизнес. Да. Нема што да се каже.
продолжуваш понатаму. Да, мора. Добро, и ние продолжуваме понатаму со следната композиција. Тоа е тема која што носи наслов Root од бендот кој што се вика Magic, може да се слушава. Ask you a question. I know that you're in no fashion, man. Yeah. Can I have it either for the rest of my life? Say yes, say yes, 'cause I need to know. You know I never get your blessing till the day I'll die. Don't lock my phone, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry her anyway. Marry that girl. Marry that girl. We'll be a family. Marry that girl. Ah yeah. I had to do this. You'll have no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys. Can I have a daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You know I'll never get your blessing till the day I'll die. Don't lock my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry her anyway. Marry that girl, we'll be a family. What you said, marry that girl. Why you gotta be so rude? Каква музика слуша Никола кога не свири? Во каква музика уживаш? Јас уживам во амбиентална музика. Пак овие медитеранските едно експириенс нешто. А друго... Кога нема пење, така? Да, кога нема пење, повеќе инструментална музика, класична музика секако. Многу го обожавам Бах. Тоа многу ме смирува с целата таа музика. А друго слушам рок, R&B. Од R&B ми е вака по изразен ми е и омилен ми е Джастин Тимберлек. Некој бенд? Помилен бенд? Бенд од рок, кој Deep Purple, Pink Floyd ми се свигат. Како што реков и во предходната емисија напоменав за Dead Can Dance, за македонските Анастасија и други. На свирките кај што настапуваш, каква музика барат? Познавам сите каква музика барат на свирките каде што настапуваме. Меѓутоа, твојот репертуар, како се? Да, мојот репертуар е повеќе, како што кажам, има повеќе балади. Од секако од 10 до 12 часот ги свирам за моја душа некои песни, вака од англиски, странски песни, тоест. Од англиско говорам, подиш. Да. Ед Ширан, тој, Джастин Тимберлек. Оно што е популярно сега. Да, Авичи. Секако, а од 12 до ден македонските хитови. Македонските поп стари хитови, да. Оние макфестовски композиции, да, да. И оние песни кои што датираат од 90-тите години, кои што беа доста популярни. Меѓутоа и сега се популярни. Да, секако сега баш имам слушам доста преработки на тие песни. И токму сега следува една преработка од легендарните Студени нозе, песна, да, која што носи наслов Педигре. Да. Еве во аранжман на Никола Илиев, може да ја слушнеме. Да, малку е поразлична, но се надам дека ви се допадна. Ајде да слушнеме како ќе звучи тоа.
И разочарам, пиен како торба. Седам и се трезнам, сушке ме чорба. Свесен, дека е тесен, премногу лесен, мојот новчаник за неја. Пари нема многу, а и не ми требаат. Знам, кај да најдам, ама ќе ме скебаат. Да, чи немаш пари, не те констатира и одма се нервира. Без пари го без десна рака, немаш пари, не те сака. Сакаш неке от така е, верувани, зашто мајка и е управник. Татко и директор, мујко и во парламентот, чичко и инспектор. Да те пушта филмови, кино на прожектор, а мајка ми пе во цракове хор. Луда е по коли, по пандеми има манија. А ја за 6000 разтоварам Сканија. Ја у Карпуш на базен, а она у Германија. Компанија ме соли борани. Брдо сум се решил доку ќе ја следам. Кога ќе ја видам, конца ќе ја јакнам. Стварно, можда е кварно или вулгарно, ама преку та се мије се. Цел ден дома вежбам моите пушизија, упорно се спремам за на Евровизија. Да станам познат и славен и фраер главен. Во сида куба куба не стуен и дозе кога можат валят. Не сум таку лошо, плакам женски да се ложат. Една од им дајот та, зашто мајка и е вправник, татко и директор. Парламентот, чичко и инспектор. Каде пушта пилови, у кино на прожектор. А мајка ми пее во цракове хор. Луда е по коли, по парфеми има манија. А ја за 6000 разтоварам Сканија. Ја у Карпуш на базен, а она у Германија. Компанија, месо и боранија. Компанија, месо и боранија. Компанија, месо и боранија. Следната песна која што ќе отсвириш е авторска композиција. Ајде нешто повеќе за тоа, за таа тема. Песната се нарекува Шалала. Таа од бендот Таксират. Татко ми е член од бендот. Работа... А дали е снимена таа песна во студио? Студиска снимка? Да, е, песната е снимена, но сепак нема некоја конечна верзија вака издадено. Так. И сега јас сакам да преработам, бидејќи песната многу има... Ефте ми се свига текстот на песната. Так. Целата таа хармонија... Во различен аранжман да ја правиш те. Да. Ајде да слушнеме како ќе звучи... По лайф кавер, само со акустична гитара и со гласот на Никола, песната Шалала. Да, се надевам да ќе ви се допадне. Ајде, слушнеме. Убави нас само за нас, илузија за нашите очи. Молни чувства вријат, денска доминација. Секаде е пустош, тоа е прекрасно. Парада на комети, за љубов е прекрасно. Кажете ми сега, кој е овој свет? Сега, каде сум јас? Кажете ми сега, што барам јас овде? Кажете ми сега, коли сум јас? Ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла-на, ша-ла-ла-ла. Промелива хипноза, не знаеш ни дали си жив. Погрешни вибрации,
никой не ни е крив. Таори пустоши, предостта за некой спас. Ги премолчам и сега, ги издражам и овој час. Кажете ми сега, кој е овој свет? Кажете ми сега, каде сум? Сега, што барам јас овде? Кажете ми сега, коли сум јас? Ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла, ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла. Спомена дека имаш повеќе авторски композиции, ќе ми кажеш ли каде ги снимиш? Во кој студио? Јас почнав да учам продукција веќе 6 месеци како работам. Мислам работам, вежам, се уште учам. Так. Чистам гласови, така, така, ми, татко ми ме да рекува, чисташ на гласови, бидејќи, нали, се чисти секој воздух. Се... Тој има повеќе искуство во тоа? Да, тој веќе 10 години го работи тоа и доста од него научив, доста од Марија, стој мене, многу луѓе учам. И се тоа што после ми имам снимано, се трудам повеќе самиот да си... Самиот да го сработиш? Да, самиот да го сработам, бидејќи кој знае утре каде и што ќе сум. Така. Па, последниот само завршата снимка, татко ми ја дадене. Така наречен мастеринг? Да, мастеринг, но тој го прави. Инаку песните кои што ги снимиш, самиот ги, ги работиш, така? Да, да, па се трудам. Се трудиш? Колку можам сега. Здравје, ја... Другото татко ми го посетува. Со текот на годините ќе стекнеш доволно искуство и ќе бидеш добар, верувам. Да. Ајде, одиме со музика повторно, со една популярна тема која датира од пред 50 и повеќе години. Темата носи наслов Can't Take My Eyes Off You од легендарниот Frankie Valli and Four Seasons. Може да ја слушнеме во изводба на Никола. True. I can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. And when our love has arrived, thank God that I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I'm staring. There's no one else to compare. Beside you left me weak. Oh, there's no other left to speak. But if you feel how I feel, oh, let me know that it's real. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. I love you, baby. But if it's quite alright, I need you, baby. You are my lonely night. I need you, baby. So trust me when I say please. Okay. Oh, pretty baby, don't let me down the bed. Oh, pretty baby, now when I find you stay, let me love you, baby. Let me love you. I can take my eyes off of you. Just
too good to be true. I can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. And when our love has arrived, thank God that I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby, but if it's quite alright, I need you, baby. Кои се плановите во иднина? Прво, сакам да се запишам во Скопје, музичко. Ова е твојата последна година во Штиптак, на средното музичко училище. Да, сега завршувам. Здравје сакам таму 20 јуни, ако можам, ако успеам да навежам до тогаш, да направам на солички концерт, ама класична гитара. Так. Инако имам договори за летото да свирам концерти, класична гитара, но во некои градови, вака, со културното лето. Друго... Во меѓу време продолжуваат и живите настапи, свирки. Да, да, секако тоа. Нема... Еднаш кога почнеш, нема да застанеш. Нема така. Запирање. Да, повече. Нема запирање. Тоа секако, сега како... Мене ми е хоби, не ми е како работа. Мислам дека секој тоа што го сакаш треба да ти е хоби, да не ти е работа и да не, јас не гледам на, самото, на самите свирки, на самите настапи како работа. А еве спомена дека значи сакаш да се запишеш на факултетот за музичка уметност во Скопје, така? Да, да, ќе продолжиш во Скопје. Да, но сепак ќе одам друг одсек, бидејќи размислив со татко ми добро ги разгледавме можностите, ќе се запишам етно музикологија. Така. Сакам малку да ја истражам македонската музика како што вели мојот. Има многу за истражување таму. Да, тој вели вика прво ќе го видиш твојата земја, па потоа ќе одиш во другите земји да видиш што како и зошто. Одлично. Одлично, ти посакувам многу среќа. Еве следната композиција која што ќе отсвириш е исто така стара тема од легендарните The Doors, тема која што носи наслов Riders on the Storm. Може да слушнеме. Веруваме, знаем и невиновно чувствува, сепак пишеме ветрови без кога да го зборуваме.
understand that the world on you depend. Our love will never guard your God, another man. By your hand and make him understand that the world in your depend. Our life will never end. You gotta love your man. Никола, за край ќе слушнем една композиција од тебе која се вика За твоите очи, песна која што ја изведе на детската Евровизија, така? Која година беше тоа? Да, не ми текнува која година, но се сеќавам дека бев 8 отделение. Так. И деги, нели, самиот конкурс наведува дека треба до 14 години барем дека за да настапуваме на јуниорската Евровизија. Так. И како помина там со таа песна? Со песнава поминав, зедов трето место. Секако јас не очекував некој голем успех, сакав само самата песна да биде прифатена од публиката. Тоа е твоја песна, така? Да, па делно моја бидејќи доста помош имав од татко ти, Борче Димитров и од секој од мојот татко, так, кој што е задолжен за аранжманот на самата песна. Так. Добро, ке имаме можност сега да ја слушнеме оваа песна, значи тоа беше севово издание на емисијата Live Cover. Гледајте не на телевизија Ирис, слушајте не на Угада FM, исто така гледајте не на универзитетското, на каналот на Угада на YouTube, а исто така и на телевизиите Визија од Прилеп, Орбис од Битола, Здравкин од Велес, Интел од Струмица и Канал 8 од Кочани. За крај ја слушаме песната За твоите очи. Сите звезди ке ги изгаснам, oh.